Пионерската фудбалска школа на прволигашот Вардар успешно работи веќе 4 години. Во клубските витрини се наоѓаат повеќе пехари што ги освојуваа најмладите вардарци на домашните и странските турнири. Тие се награда за нивниот труд, но и гаранција дека скопските црвено-црни можат да се надеваат на подобра иднина. Една генерација млади вардарци веќе стапува на сцена, зад неа доаѓа втората, а третата е преокупирана со совладувањето на елементарната техника за еден ден и таа да истрча на големите стадиони. Така е од година во година, од ден на ден. На помошното игралиште на скопскиот прволигаш постојано се слуша детската врева. Основната интенција на клубот е играчкиот кадар да се црпи пред се од сопствените резерви. Тоа е најисправна политика и најевтина инвестиција. Моментно во нашиот клуб членуваат над 120 младинци и пионери, вели тренерот на најмладите вардарци, инаку бивш фудбалер на скопскиот прволигаш, Живко Поповски. Кога би имале подобри услови, би селектирале и повеќе деца. Но добро е и вака, нема место за песимизам, фудбалот е во криза. Таленти имало и ќе има. Час по елементарна техника, тешко се учат фудбалските елементи, долг е патот до првиот тим. Кој од овие деца ќе има среќа да ги брани боите на скопскиот прволигаш во земјата и странство? Кој од нив ќе ги замени сегашните сениори? Секако оние што поседуваат и талент и упорност.